Цар Самуил има живи наследници. Тоа се Андреа и Свева Миструци ди Фризинга, покажува италијанското генетско проучување за владетелот, изнесува бугарското списание 168 часа. Интересниот заклучок од ова истражување во јавноста го огласи и мислењето на бугарскиот историчар Божидар Димитров. Тој објаснува за евентуалните царски претензии на Самуиловите потомци, но потенцира и друго. Имено, најгласниот бугарски историчар Божидар Димитров за валидно имплицитно го призна и истражувањето на штипскиот историчар Александар Донски пред 9 години. Тогаш, наведувајќи низа аргументи и историски случувања, во книгата Генеалошката врска помеѓу британската кралица Елизабета Втора и средновековниот цар Самуил, Донски изнесе дека британската кралица Елизабета Втора има и македонска крв. Факт е дека од своите илјадници предци, една од родословните линии на британската кралица Елизабета Втора влече и до македонскиот цар Самуил. Сето ова е објаснето во мојата книга, што ја објавив 2005 година, од која што испратив примерот и на британската кралица и од таму добив одговор и голема благодарност од неа. Зошто по толку години Димитров истражувањето за цар Самуил го става во контекст на тоа за Елизабета Втора е нејасно, но во секој случај Димитров на нашиот Донски на овој начин му изрази големо професионално признание.